Во општина Виница започна доставата на решенијата за плаќање на данок на имот и на комунална такса за фирми за 2012 година. Изработени се 5577 решенија за данок за имот во вкупна вредност од 5.509.000 денари и 600 решенија за комунална такса за фирми, при што општината Виница планира по овој основ да собере приход од 3.021.000 денари, истакнува Васка Николова, раководител на Одделението за даноци во општина Виница. Според Николова, по основ на данок на имот и за комунална такса за фирми, минатата 2011 година во буџетот на општина Виница се собрани 14.410.000 денари. Од овие средства, највисок процент од 99% е наплатата на данокот на имот, или вкупно се собрани 5.423.293 денари, од кои 3,5 милиони денари е данок на имот од физички лица, а околу 2 милиони денари е данок на имот од правни лица. За разлика од 2010 година, наплатата кај оваа давачка е подобра, а според надлежните служби, тоа се должи на решенијата за присилна наплата кај правните лица кои вродиле со плод. Општина Виница 2011 година инкасираше 6.714.000 денари од наплата на данок од промет на недвижности и данок на наследство и подарок.